Ви благодарам на присуството во Добро утро секој утро во госпоѓа Стојановска. Додиме веднаш на она што е актуелно, што ги интересира гледачите. Македонската јавност вчера вечер стана сведок на една информација која ја обелодени потпредседателот на вашата партија Александар Николовски, кој практично изнесе во јавноста доказ дека поранешниот премиер и председател на ВМРО-ДПМН Никола Груевски е авторот на, да речеме, измените на кривичниот законник. Тој го покажа тоа фамозно USB за кое што се зборува во јавноста, кој содржи елементи за одредена спрега помеѓу Груевски, Али Ахмети, Талат Џафери, и сега со ова станува јасно која е целта на сценариото на власта, да ја втурне опозицијата, да ја втурне вас, пратениците од ВМРО-ДПМН, да ете по секоја цена да поминат тие уставни измени, но вашиот став е јасен на партијата. Вие сте против во вакви услови, во овие услови. Останувате ли цврсто на овој став? Остануваме и постојано повикуваме нека ја свикаат конечно таа фамозна 123-та седница пленарна да се завршат овие приказни, бидејќи навистина го оптеретуваат народот со работи кои што за нас се многу јасни уште од самото изгласување на така наречениот француски протокол. Залудни се сите обиди. А она што еве и вчера и потпредседателот Николовски го обелодени е само доказ дека кога ВМРО-ДПМН излегува со некои го квалификуваа како напад или внатрешна војна, имало за тоа докази. Еве се конечно и доказите се приложени, така да залуден е обидот, без разлика кого и да вмешаат во нивните напори да ја разубедат пратеничката група на ВМРО-ДПМН и коалицијата. Нашиот став е јасен и ништо нема да го промени. Едва чекаме да се случи таа седница, но за жал се повеќе мислам дека никогаш нема да има нејзино продолжение, затоа што не можат да соберат не 80, а Ковачевски пред некоја недела дури се охрабри 118, кажа дека ќе гласат. Да, кажа сите ќе гласале, освен пратениците од левица. Само јавноста и за жал на една страна имаме сиромаштија, очај, кражби, а на друга страна само се зборува за темата уставни измени кои не знам кој пат им повторувам дека нема да се случат во вакви околности во овој пратенички состав на ВМРО. Има второ, да кажеме, едно орудие на власта кое што го вади од арсеналот, тоа е законот за амнестија и тука се вмешува ВМРО-ДПМН дека наводно овој закон за амнестија се носи и со него додуше демантираше вчера премиерот, меѓутоа официјално сигурно нема ни да признае дека се подготвувала и амнестија на осудените 27 април. Поентата е дали вие воопшто сте го виделе тој закон за амнестија? Денеска пак ќе биде на влада, бидејќи премиерот кажа дека ќе го пројде и на влада самиот закон. Па имало некоја кавга со министерот за правда Кренар Бога кој отворено бил против. И ова ли е за дефокус тој еден закон за амнестија? Па мислам дека е за дефокус и повторно ќе го квалификувам како неуспешен обид за успех да се случат уставни измени. Нема да се случат, што и да понудат на маса. Бугарски диктат за уставни измени не прифаќаме. А овие уставни измени се такви. Што и да понудат на маса? Тие нема да понудат, еве, ќе се обелодени тоа, нема да понудат само амнестија на луѓето од 27 април. Ако беше така, нашата пратеничка група во март месец оваа година предложи таков предлог на закон. Не го дозволија ни на дневен ред да се усвои. Ако им била честна намерата за луѓето од 27 април, не, тоа ќе им биде само еден памфлет позади кој што ќе се кријат многу криминалци кои што им се потребни за избори. За жал, 6 години во затвор лежат луѓе кои што апсолутно немаат врска со тероризам и не ја добија правдата, заслужената правда. Има нефер судски процеси, нечовечки судски процеси и сега е многу нечовечки, многу нефер преку нив вакви предлози за амнестија да протнуваат, ако ги протнат, ако воопшто им поминат и на влада, еве второ бит, ако имаат денес. Ќе видим. Само се интересна дилема има во јавноста, тоа е моја мастина пошироката. Значи, власта прави се во сценариото да ги протне уставните измени, но прави ли дефокус со оваа стратегија за да купува време, да речеме, за да дефокусира од останатите проблематични точки што ги имаме во држава, например економијата. Тука сме, ајде да не бидеме престроки, но безмалку во катастрофална состојба. Гледате ли вие обид за да се дефокусира, да се купува време дека се дојде до некои избори, кога и да се случат тие избори? Па мислам дека во Македонија скоро 2 години се зборува само на тема уставни измени. А во меѓувреме економијата, гледаме што се случува. А во меѓувреме ни се случи Бехтелиенка, 250 милиони народни пари евра се за ништо потрошени. Не е започнат проектот. 4 пати го отпочнуваат, но не е започнат де факто.
Во меѓувреме немаме ребаланс, веќе нема време за ребаланс, Има ребаланс или нешто што одлука за прераспределба на средства, тоа сакам да кажам, тоа е што нов во назив за нормални ребаланс. држави, во нормални услови се правело во декември месец, а не во септември. Во септември е крајен рок за ребаланс. Знаете зашто на тоа не придоа? Затоа што ребалансот 20 дена се случува, затоа што тука ќе имаше транспарентност. А за оваа операција сега што е прераспределба на пари во буџет? Предпоставувам дека планираат на брзина да пројде, ама сепак ќе зависи тоа и од пратениците на опозицијата. Денеска е точката на дневен ред. Да, точно ова е најактуелна тема. И оваа тема не зависи ни од уставни измени, ни од Европска комисија, зависи од нашите неспособни кои што раководат со економијата и финансиите. Гледате што сторија со овие 3 закони за даночни реформи. Сиот бизнис во Македонија е дигнат на нозе. Пензионерите се на улици. Или Дефокус започна учебна година. Како ни започна учебната година? По кој пат ни започнува без учебници и повторно со лажни ветувања до крај на септември, еве го октомври почнува. Без учебници во 2023 година. Каде го има ова? И Дефокус, и тоа каков Дефокус? Во оваа држава се зборува само за тоа дека ВМРО ДПМН е таа која што го кочи патот кон пристап кон Европска унија, а во меѓувреме не сакаат да признаат дека нас патот кон Европска унија ни го пречи токму криминалот и корупцијата кои што тие не само што ги поддржуваат и премолчуваат, директно се вклучени во нив. Затоа не сакаат на оваа тема да се зборува. Затоа најубава тема име уставни измени и така претпоставувам дека ќе одат до крајот на мандат, па еве и нека го искористат. Со слас се зборува на сцената кога се зборува за повисоки плати на администрација, дека на пензиите ќе им се зголемат на луѓе, има ветување ако има големо незадоволство и се дилемата е од кај ќе ги најдат пари. Да, за сметка на што ќе се покачат плати. Знаете, на почетокот на оваа година со најголемиот буџет досега 5,3 милиарди евра, 800 милиони евра беа планирани за капитални инвестиции. До септември месец, значи до овој месец, повеќе од пола година, се реализирани нешто повеќе од 50% капитални инвестиции. И сега, со овој не ребаланс, туку со оваа одлука за прераспределба на средства, ќе се кратат 300 милиони евра за капитални инвестиции. Зашто ќе оди оваа прераспределба? За ветените, а не во можност да ги реализираат покачувања на плати и пензии, ќе одат 250 милиони евра за Бехтелиенка, ќе одат 50 или 70 милиони евра за Елем. И во меѓувреме јас ова не го велам дека е ребаланс или прераспределба на средства за капитални инвестиции. Ова е ребаланс за повторно да има тендери во 4 очи. Знаете дека се предвидени со оваа прераспределба 30 милиони денари за во МВР да се купат не оклопни, не транспортни возила, луксузни возила. И можете да предпоставите која кумановска фирма овој тендер ќе го добие. А за пензионерите нема пари за линеарно да се зголеми макар и по 3 ќе се позајмуваат 300 милиони евра, ќе се позајмат само за плати и пензии. Каде се капиталните инвестиции? Видете да ние имавме капитални инвестиции во оваа држава, за сите ќе имаше пари. Ма не, и 60% да се реализирани, ја на пример не може да се види тоа некако на терен. Реално не гледам јас лично. Нигде, јас секој ден патувам гости врз Скопје, крше патот. Има некоја реконструкција меѓу Скопје и Тетово, но далеку од тоа дека личи на автопат. А Бехтелиенка коридорот 8 не е започнал. 4 пати најави отпочнување. Дури последниот пат беше детонираа таму нешто као демек се минира дел од трасата. Апсолутно несериозно. И сега како го гледате ова што се случува со бизнисот, да кажеме, владата најавува дека ќе има антикризни мерки, наскоро ќе се носат, ќе треба ребаланс на буџет за тоа, нели? Меѓутоа ќе се финансира од данокот на солидарност, кој што ќе го платат успешните компании. Значи земаме од успешните да им дадеме на оние кои што треба да не гласаат, може така да се каже? Така, за успешните компании. Јас мислам дека им порачуваат и тие да се префрлат во сива економија. А кој ќе работи кај нас, домашни компании ќе може ли да работат? И пазете, овој данок е еднократен. Значи, нив сега им е грижа да го соберат арачот, ја затоа им велам ова беа даноци за арач, особено овој данок за солидарност. Ќе земат од оние кои што навистина работат, па јас според мене таквите треба да се наградат, не да се казнат. Луѓе кои што честно пријавувале колкав промет имале, колкава добивка имале, сега на нив ќе им наплаќаме, а каде се со оние што ништо не пријавуваат? Зошто? Затоа што воопшто не постојат како фирми. И лесно е инспекција да се испрати против ова решение, но лесно е да се испрати инспекција во фирми кои што се регистрирани. Што е со оние кои што не се регистрирани? За каква Европа и европски вредности ќе ни говорат било кој министер, особено еве овие од финансии и економија. Пазете, од реформиве со овој
законов за данок на ДДВ со кој што нели се покачија некои цени на луксузни прехрамбени производи, а се намалија на основни. Јас мислам дека задоволен е само Бектеши и овој директоров на пазарна инспекција. Нема ден мене во порака да не ми се пожали некој македонски граѓанин дека не е точно дека цените се намалени, па конечно и ние пазаруваме секој ден. Што е намалено? И задоволен од овој данок е само Бектеши Трајковски. Јас сакам само се извинувам да ве потпрашам. Рековте и вие имате пораки од гледачите. Јас секојдневно сум со гледачите и она што го споменате дека 2 години слушаме само за уставните измени, нема ден да не се зборува за тоа. Но што значи тоа за обичниот граѓанин? Еве да речеме, известно дека нема да има уставни измени, но да има. Дали тоа значи за него подобар живот, повисока плата, помалку криминал? Што би добил обичниот просечен граѓанин со нив? Веројатно алудираш на тоа што го слушаме постојано од водата кој што на EU фондови, пари, слично, Но на овој раскалашен народ, зборувам за власта, не мислам за граѓаните, многу тешко ќе им биде да се воведе, например, правна држава според евростандардите. Но на една страна да ги ставиме придобивките, кои што секако ќе значат, ако некој вам ви одобри средства, вие мора тие средства од прво до последно да се знае нивната патека и траекторија. Нема тука злоупотреба. Точно е дека има привилегии, но конкретно за македонскиот народ и за македонскава држава многу повеќе на вагата тежат што ќе изгубат доколку се случат вакви нечесни, односно подметнати уставни измени. Македонскиот народ многу ќе изгуби. Ќе го изгуби идентитетот без разлика што ни кажуваат Фронтекс се изгласал на македонски јазик. Ако би се случиле уставни измени, дури тогаш ќе види македонскиот народ што ќе изгуби. Што ќе биде многу повеќе ќе тежи на вагата од придобивките. Зборувам за македонскиот народ по етничка припадност. Сето тоа засега се затачкува. Мислам дека заради тоа и нема печатење на учебници, затоа што во тие учебници треба да се испечати нешто што е договорено, а што не го знаеме, како што еве сега се правело и со законот за амнестија. Значи, нечесни преговарања кои што резултирале со нечесни договори, на крајот мора да се обелоденат затоа што тука се работи за нас. Не може некој да одлучува за мојата, за вашата судбина, ако вие со тоа не се согласувате. Тие времења помина. Секој ако на тоа се надева, ќе заврши, мислам, катастрофално на првите избори што ќе се случат. Дали председателски, дали парламентарни, времето е одбројано. Овој народ е многу напатен, многу пати излажан и мислам дека нема да се излаже на придобивките од членство во Европска унија, наспроти тоа што македонскиот народ ќе го изгуби својот идентитет, ќе бугарите нудат дека треба да прифатиме таква историја која што вели дека ние сме народ кој што постои од 1945 година. Тоа не е точно. Кога некој ќе ми рече дајте гледајте во иднината да заборавиме на минатото, какво е таа иднина ако вие не знаете што сте и утре не можете да кажете со крената глава што сте биле и дека ваши предци гинеле од тогашен бугарски фашистички окупатор. Тоа е вистина, тоа е факт, ние не измислуваме, или не значи дека сега против сегашниве бугарски власти имаме нешто против, но да, во тоа време биле фашисти и македонци гинеле од нивни куршуми и која е таа, би рекла, некој апсурд би се случил ако истата Бугарија ви вели дека македонскиот народ постои од 1945 година, а до 1945 траела Втората светска војна во Македонија. Кој народ го убивале бугарските фашисти ако тогаш не постоел? Еве нека одговори некој, па макар и историчар или некој од власта. Затоа ве молам, за македонскиот народ, за етничките македонци во Македонија ова прашање не сме да се дискутира, нема тежина придобивки со она што евентуално би го изгубиле и мислам дека нашата одговорност, нашата тежина што ја носиме периодов е токму таа да издржиме и ќе издржиме затоа што буквално се работи за опстојување на македонската историја и на македонскиот народ.